Волонтери ќе ги згрижуваат бездомните кучиња во Тетово, откако состојбата во градот станува сериозна. Граѓаните стравуваат од глутниците кои често се агресивни, а особено не се чувствуваат безбедни во доцните вечерни часови кога е целосен мрак, поради рестрикциите на уличното осветлување. Според проценките, на улиците има околу 500 кучиња, а општината има договор за третирање на 82, но најавува дека останатите ќе бидат згрижени на иницијатива на љубител на животни. Бара да му обезбедиме ние простор, каде што тој ќе може да направи инвестиција, ќе може да ги смести сите кучиња скитници и за нив да се грижи. Се надеваме дека до крајот на месецот ќе имаме некое конечно решение за локацијата и да ни достави идеен проект за да исто излеземе пред јавноста со некое решение кое ќе биде подолгорочно. Во Гостивар има два центри за згрижување на бездомни кучиња, но тоа се покажало како неодржливо решение, вели градоначалникот Арбен Таравари. Според него, единствено решение за општините од Полошкиот регион е регионален центар. Ако се направи тоа, нема потреба кучињата веќе да скитаат од една општина во друга, туку ќе имаме заеднички центар во кој што ќе се вработат ветеринари, која што ќе функционира 24 часовно и ќе ги третира сите кучиња. Мислам дека единствено решение која е одржлива и би можела да функционира е само ова. Ваквата иницијатива на полошките градоначалници постои од пред две години, кога на првата посочена локација во Брвеница не се реализираше, а сега се работи на нова локација во Врапчиште.